И сега да се надоврзам со предходното видео, не знам колку ќе бидете во тек со ова, само сакам да направам една споредба. Во Кобевне, во Алхамбра, што е, мислам дека е една четвртина, може и помалце од украсите и од овие што се овде. Значи ова е, значи неверојатно. Могу ли да шо правиле? Е, сега. Таму, ко ќе влезиш внатре во Алхамбра, у ствари, треба раницо да го носиш напред, пред себе си, и те предупредува никако да не смеш да доприш ни на зид, ни некаде, да не се оштети со голема историска вредност и бла-бла-бла, нека глупости. Е, сега, а овдека, например, немаш такви, овде имаш 300 пати по богато е, немаш такви и она, и шо се вика, и ида тука, и луѓе, и овона, и ги допира, ги она, и уште трај. Значи, само споредба. И овдека се направени од мермер. Во Алхамбра се тој е гипс, и такви работи, и она. Еве, и ова сака да кажем. Ова, ако гледате, ова е подиумов, или како да кажем, подов на ова. Еве колку е подкренат за колку е за метар и пол подкренат, еве скали се оди нагоре, значи значи намерно е ниво над обичниот свет и значи тие живе што се вика на над она овде кај што му се одвива овие што се дневните дневниот живот му се одвива и секој што е овие што ги чиста долу или некој што се врта околу што градинар или овона се што се вика метро и пол под нивото на нивното движење. Значи, со самото тој што нивниот живот е фактички метар и пол над обичната раја. И нормално дека биле така, не знам дури во каква забеганост е тој снобизам, мислам, не. Тоа е снобизам, така, мислам, дефиниција на снобизам, ама тоа е веројатно забегано да се, тие веројатно се замислувале како мислам, над луѓе, нешто како избрани полубогови или не знам како, избрани да живе така, од господаено. И так, инако овие, инако ова другата обична раја. Евак, треба да чека уште не знам колку стотина години, за да може да... И па нема да ви пуштена внатре, че има па војска, шо нема да ги пушти да влеза. Ама вака, че пак че гледа од 1,5 метар под над на нивното живеење. Еве, ова е сега друг дел од тврдината, Значи, пак правам споредба со Алхамбра. Алхамбра тие го карактеризира како град. Не беше само тврдина, туку беше и град. Верверичка, ова Верверичка, колко е малецка. И дури не личи на Верверичка, повече личи на Глушец. О, ми падна чарджеро. Я изплаших Верверичката. Добро. И
Сега, ако тоа Алхамбра беше град, како што кажав, тоа е веројатно една четвртина од ова што е овде. Ма как? Може и помалце. Фантастична, огромна работа. Вакви гравури во мермери, ова имам видено само во она, во Ватикан. Овие што се кај она. А овде ка има на секоја зграда. Еве, колоните овие што се со стубовите, со ловори, ловоров лист, лотосов усваја, лотосов лист, што е исто хиндуистичка, пошто Вишну или кој беше таму нивниот бог, ствари седи на лотос, кој ќе го формува свето. И исто лотосо се појавува и во будизмо, исто Буда седи на лотос. Лотосо е нешто као чисто нешто. Оти, у ствари лотосо како цвеќе е исто интересно, пошто е растението е у ствари под вода и претечно под вода во реки, во тињи, во такви работи расти еден голем лист или неколку листа, например, излегува на површината плота, плуп, и после од таму од центаро на растението извира над површината на водата лотосо. И фактички тоа е некоја символика као над материјалните работи се појавува духовното или духовната чистота или нешто така. Символика. Ништо. И затоа се појавува толку многу често лотосо. Исто видов не во многу места. Во Тајланд видов не, у ствари го држува како градинарско во цвеќе, во посебни сакци, во фонтаните, например, го имаше, во Њујорк го имаше во фонтаните или некаде. Лотосо е така, некако цвет што ги поврзува материјалното и духовното или нешто така. Градбата веќе само разрушена, само само она како се вика, само фасадата, не знам колку може да се види. Така сега, еве и овдека и иста она белата е иста како и ова другата бела од друга страна, предходно што поминав, не исто има и симетрија. Еве овдека веројатно и ова било вода со некои работи тука. Може и да имале сигурно, не да не може, туку сигурно имале и ова диви животни како залошки и ова она. Тоа сето било исто дел од нивното богатство. Па то Пабло Ескобар имаше приватна золошка, па немало да има могулите, нели? Так, интересно. И симетријата исто. Симетријата е, уствари, убавина. Пошто не покушуваја, нели, она, некои научници да најда некоја дефиниција за убавина, што е убавина. И уствари на крај испоставија дека симетрично оддалечени очи, форма на очи, нос, уста, фаца, значи симетрична фаца е поубава од што не, мислам да не е општо прифатена дефиниција, али симетријата на пример не збоја исто и за форма, за тела, за форми, за сите такви работи. Симетријата е колерира со
со убавината, но и не мора да значи. Еве и овде кова веројатно било како водичка, нешто овде како поточе, и фонтанче. Само ете, во Алхамбра, например, европјаните знаат да го направа, развиеш, хоќе она да имаш доживије. Овдека нема. Овдека само вака метли и чиста, и нешто мета, и нешто наваму, натаму туку нешто прашини се крева. И то, така го одржува. Не го ревитализира. И така, голеле, и ова 10 минути видео се направим. Добшо. Ајде уште да појдам онде до крајот да видам овај дел што онаму што се случува. Еве и овдека излезе на крајот на тврдината. Еве и овдека исто. Подо на ова исто е едно ниво над. Значи еве онаму. И овие се крајните објекти на тврдината, веројатно. Барем јас толку гледам. И од другава страна имаш исто така друга симетрија на објекти. И так, како што кажав, не овие се новите објекти што се изградени. Тоа се веројатно од новите влади, овам владини некои институции што ги користат, само се плетка тука во историјата, уствари веројатно сака да го долова сјајо на могулите. Така, интересно, се нас е интересно. Црвената тврдина е окей.